Почна реконструкцијата и санацијата на патот што Берово ќе го приближи до Европа. Со 89 милиони денари се реконструира делницата до Клепало, долга околу 16 километри. Со тоа се остваруваат најавите дека до година ќе биде отворен и овој четврти граничен премин со Бугарија. Паралелно течат работите и од бугарска страна, каде годинава треба да се асфалтираат последните километри од Струмјани до границата со Македонија. Широкот на градежните работи на патот од Берово до граничниот премин Клепало е некаде јули-август оваа година, а до самото пуштање во перспектива е отприлика 2020 година, следната година. Граничниот премин Клепало со години е надеж за препородување на Малешевијата. Граѓаните очекуваат со неговото отворање да се зголеми бројот на туристите, но и да се развие бизнисот. Пуштањето во функција на Клепало ќе значи скратување на патот до Струмјани за околу 130 километри. Иако идејата ја поздравуваат, жителите се скептични дека само со отварање на граничниот премин нема да запре миграцијата од градот, чиј број на жители е практично преполовен. Берово остана като слепо црево без тој пат. Ако се отвори пате, ќе имаме повеќе прилив на луѓе од Бугарија, поблиску за Турција, за Грција, тука пате, и тоа е нешто благодет за Берово. Берово слабо сега за сега свет, беќе и живне малко се отвори, ако се отвори Клепало. Иначе сега за сега много слабо. Неодамна намаса, градоначелниците на неколку општини од истокот ја ставија иницијативата за отворање на граничниот премин Црна Скала кај Делчево. Тука државата веќе потроши 1,7 милиони евра за пробивање и тампонирање на патот. Договорот за отварање на овој граничен премин е потпишан пред 26 години, заедно со оној за Клепало и Ајдутски Кладенец кај Пехчево.